Академијата Пандев и оваа година не ги заборави најмалите кои тренираат фудбал во оваа академија. На денешниот натпревар како изненадување присуствуваше и Дедо Мраз, кој подели пакетчиња. Настојуваме да ги изненадиме овие мали деца, како што е редот, така во оваа 2016 година да испративме, иако имавме позабележителни резултати, и се надеваме дека во новата 2017 ќе имаме подобри резултати. Пред се јас и посакувам на децата и на сите членови на нашата школа, на сите родители, на сите поддржувачи на нашата школа, повеќе здравје, среќа, љубов и секако нашата школа да постигне од очекуваните резултати. Постолов потсети на дел од успесите од 2016 година. Ние ова година бевме на многу турнири во нашата земја и во странство. Освоивме многу пехари, освоивме исто индивидуални многу награди, така да ние сме задоволни од самите деца, но секако ние настојуваме и секако ќе тражиме во наредната година од децата да имаме и подобри резултати. На 25 јануари Академијата Пандев ќе бележи 5 години постоење, а денес го одржа и последниот тренинг за оваа година. Најмалите посакаа среќна нова година.